Заедно да ги пишуваме уставните амандмани. Отворена покана од власта до опозицијата. Премиерот Зоран Заев пред пратениците порача дека доколку добие поддршка за уставните измени, е подготвен да работи заедно со нив на конкретните текстови. Заедно ќе седнеме овде, ќе доаѓаме од владата, во парламентот заедно да ги работиме. За да го потврдиме идентитетот, македонскиот јазик, дали во постојните амандмани, па и пети амандман. Грција нема против нашиот идентитет, ниту нашиот јазик. Јас сум спремен да разговарам со грчката страна, затоа што тоа не е спорно. Проблемот е во разграничувањето преку севера. Тоа е суштината. Главната препирка на денешната седница беше во предпалдневниот дел, кога спикерот Талат Џафери го одби барањето на ВМРО ДПМН за пред пратениците да се обрати првиот човек на опозицијата Христијан Мицковски, велејќи дека на писмено барање за такво нешто од ВМРО ДПМН не добил, но и да добил со одобрување на таквото барање се кршел деловникот. Христијан Мицковски има поднесено одредено барање до господинот Џафери, бидејќи има проблеми при неговото доставување до почитуваниот Џафери. Јас би сакал јавно да го прочитам пред граѓаните на Република Македонија и пред пратениците. Велиме, цитирам: почитуван господин Џафери, со оглед на фактот што во овие моменти во Законодавниот дом се расправа за потребата од уставни измени кои имаат суштинско влијание, политичката криза во која влегува нашата земја, како и значајноста која овој период ја има за иднината на Република Македонија, како и со оглед на сензитивниот момент, вниманието и контроверзите што ја предизвикува тоа дебата во јавноста. Чекај, Дране, исклучен си. Член 72, став 2, председателот на собранието може да покани на седницата на собранието да присуствуваат и во работата да учествуваат представници на други органи и организации кога се разгледуваат прашања од нивна надлежност. Прво и основно, ВМРО ДПМН не е друг орган или организација, него е политичка партија. Председателот на ВМРО ДПМН, за жал, не е пратеник. По ваквите случувања пратениците се вратија на дискусијата за уставните измени, кои беа на дневен ред. Дискутираа за преспанскиот договор кој според опозицијата е штетен и капитулантски, а според пратениците на власта овој договор е зелена карта за влез на Македонија во Европската унија и НАТО. 27 години од прегласувањето на независноста, ние за жал живеевме поранешна Југословенска република со една споделена солидарност, ќе кажам пријателство, разбирање, еден поинаков пристап кон светот, кон иднината, кон регионот. Истата таа Грција признава дека постои македонска нација и постои македонски јазик. ФИРОМ, односно бивша Југословенска република Македонија, како што е запишано во привремената спогодба, е привремена референца со која што нам може да ни се обраќа. Нам може да ни се обраќа. Привремена референца со која што на нам може да ни се обраќаат, разбирате? А Република Северна Македонија, како што вие предлагате, ќе е трајно име со кое што и ние ќе се обраќаме самите на се. Од опозицијата побараа да биде продолжено работното време на собранието денеска, односно седницата да трае и по 18 часот, но и ваквото барање беше одбиено од Џафери. Расправата за уставните измени започна вчера и се очекува да трае и наредните денови.